Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Како што гледате денес понаслово ќе правиме нешто поразлично. Тука со мене го имаме мојот камерман. Сите аплауз, ајде сите аплауз. Сега ќе видите што ќе правиме. Значи, ќе одбираме ливче, имаме тука со ливчина, ливчина овде имаме, со предмети некои. И ќе треба да одбериме некој ливче и тоа што ќе офатиме без гледање. Тоа што ќе офатиме, ќе треба да го цртаме без гледање. И тоа што ќе е најлепо ќе добие еден поен. И на крајот од видеото тој што ќе добија најмногу поени добива 2000 денари. Океј, сега тие ќе ги оставиме тука. Океј, може да почнеме. Значи јас во blindfold ќе користам ова. Вака ќе се да, знам. Разбрав. Ке разберите, гледате го видеото. Јас вака. Океј, значи играме лискаме ножички, тој што ќе победи тој влечи ова без гледање. Ливче. Лискаме ножички. Лискаме ножички до 3 грами. Лискаме ножички. Лискаме ножички. А еден нула. Лискаме ножички. Лискаме ножички. Еден, еден. Лискаме ножички. Два, еден. Лискаме ножички. Лискаме ножички. Три, еден. Три, еден. Океј, ајмо. Три, два, еден. Ајо, ќе знам. Микрофон. Како што гледате, тука ни се падна микрофон. Океј, почни мене. Три, два, еден, ајде. Јас знам вишов. Микрофон, ајде. Океј, значи еве го листот. Не вишов. Микрофонче, бато. Вака нешто. Да не цртам на носа? Не цртеш. Не гледај. Дали виде? Не. А, не. Ево листо добро. Е, сега кај ми е денијата? Не знам, ќе почнам од ново, јас ќе чкртам овде нешто. Сега ќе почнам од се подобро. Ајде, повор за завршив. Лали, лали, лули, лали, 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 лули, лали. Леле, ми се изве ово. Добро, нема врска. Ај, како го нацртав. Два, еден. Јас го изве веќе, мисле за ово само. Ај, ово сега да чкртнам. Еве го, моето. Ево и моето. Кој е значи, ово не го гледајте. Мојата полова, мислам. Полова е на VFX. Значи, тука пишиме плюс. Еден. Ајде, окей, значи сега влечиме уште едно лице. Сега си. Ти си, да, ајде. Ајде ова. Ютуб! Ютуб! Значи, цртаме Ютуб. Но пак да ми го пак, а не е добро. Значи, Ютуб лого ќе цртаме сега. Окей, значи, може да почниме на 3, 2, 1. Ајде, цртај. Што требаше да цртаме? Јас да ги брашме. Чекай, Ютуб лого. А, добро. Јуту блогот ќе ми е најлесно дека секој ден го гледам. Валда. Лесно ово да се нацртат. Готово! Три. Два. Еден. Сега. О, јас многу полу го нацртав. Дешки, ова е моето. И ова е моето. Да. Се знаете. Океј, сега еден-еден. Идеме на следна рунда. Океј, сега јас влечам. Ај ово. Пиштол! Пиштол! Океј, ајде може да започнеме, ајде, ајде. Три, два, еден, ајмо. Старт, старт, старт. Е, вака ќе натрата, вака, вака. Тука вака. Вака. Вака нешто. Готов! Чекай. Ајде, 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 лично наде. Слези долу да ми кажеш. Три, два, еден. Е, мојата полубизвини. Ова е моето. И ова е моето. Пишете во коментари кој е полубо, но јас мислам дека е полубо неговот. Ајде. Пази, море, ке ја цкршиш нешто. Шо е ова? Зграда. Зграда. Кога што гледате, дечки, овде пишува зграда и ке треба зграда на цртаме. Така да... Ајде. Три, два, еден, ајмо. И јас сум готов. Ајде, јас ке си легнам тука, кажи кога си готов. Ајде, готов. Готов? Три, два, еден. Шо преш, море? Доцарстваш, три вас. Не сум. Море, ти гледаше. Ја. Нема шанси ова да го имаш ти нацртано. Не гледам. Ова е моето, дечки. И ова е моето. И се гледа кој е најпоубаво неговото. Идеме на следна рунда. Еве ти тебе лист. Еве ми мене лист. И може да започнем. Ајде. Ова ќе вземе дали. Македонско знаме. Мка знаме. Еве, кога што гледате тука, ако се гледа вопшто и ако знаете да читате. Ги реш! Три, два, еден, ајмо. А што требаше да цртам? Македонско знаме. А, македонско. Што девојче, Македонија. Ајде, вака. Хај ми е маркирано. Го најде? Да. Може? Јас сум готов. Е, ја, чекай са. Ајде, три, два, еден, сега. Еј!
Dobro, mama, barem ti go nacrtam na sredina, vidi jas. Da, no šta reći, ajde, pokaži mi. Evo, moje to. I evo, moje to. Koji zaslužite ga, Ben? Ja se. Tvoje, ajde, ti, ajde. Jas? Ti, ajde, ti pokusti. Eden, već ću ovo si pišem jas. Da, me jedinica, kec. Znači... Ajde sad ti vlečiš do... Ama sad tu kad trebaš da crtam. Ajde, more! Želaj, opravo mi promoši penca. Ajde, vidim. Kamera! Ok, dečki, ovo što gledate tuga, kamera ni se padna. Tako, da. Sad ću ja nacrtam gore, deka ova. Ne se baži to ova. Ova što mi go nacrtava nulata. Grečka beše! Ajde, moži. 3, 2, 1, ajde. Ajmo se, tuga. Objektivo teba. Ako ja stignem objektivo. Ovako, evo ovako. A neka ima dugme, Bam. Gotov. Pa ali da sam gotov, mislim da kažem gotov. Možda vidim? Ajde. 3, 2, 1, seja. Au. Ja sam pojbak, mislim. Baš nova ubogo napiša Frec, što piše taj. A dobro. Trebaše kamerata na crtom, kao što gledate gore, dečki, na moju crteš, evo go moje to. Ete go negovo to. Ete go moje to. I negovo to pak zaslužuva poen. Dečki, ušte jedan crteš, ki crtam i gotovo bi, deki ne može da snimam i prazna je kamerata. Da i ki može da isključi u svegoj moment, tako da ušte jedno crtam i... Ajmo se, ja zličam. Ajde, ova. Mi se padna kola, kao što gledate. Ferrari. Tako, da, ajde. Što treba crtati, koja je marka? Kola, što bilo, ajde. Može marka da nacrti sam, ajde. Jugo, može? Povrzo, ušte dve minuti, ajde. Može jugo? 3, 2, 1, počvi. Če vaga crtam. Ja ski nacrtam kola kao što crta prvo do meni. I jaz, na brzina nacrta, ja deka možda ugasni kamerate. Da. Bam, gotovo. Čekaj malce. Ajde, 3, 2, 1, svega. Ajde. Auuu. Jaz gumiti ki zaborav. Znači moj poen. Evo go moje to. Evo go moje to. Pa dobro, povuga. Ama ti imam gumite sagi nacrtamala. Ja. A, ja. Dobro, ajde, tvoj poen, ajde. Moj poen. I dečki, ne ostane ušte jedna, šo je ovo? Pišu vas, subscribe i mislim da je ovaj kraj novo video. I dečki, ako vi se dobar novo video, stavite like, ako ne dislike, subscribe-nete se na moj kanal, kao što pišu ovde. I se gledamo na to video, a do toga, pozdrav!